Општина Кочани и државата се решени да ги изградат типските куќи за 24 семејства од ромската заедница кои низ годините диво се населени во старата касарна и тука во несоодветни услови живеат со години. Тоа при посетата на Кочани го потврди и премиерот Зоран Заев, кој во оваа прилика додаде дека во тек е изградба на вкупно 897 станови во државата, од кои 10% се наменети за ромската заедница. Вчера Заев заедно со министерот за транспорт и врски Благо Бачварски и градоначалникот Никол Ќуриев извршија обиколка и увид на планот за изградба на типски куќи во ромската населба, каде 24 семејства со околу 120 лица живеат во несоодветни услови. За оваа цел се предвидени средства од стратегијата за ромите во областа за домување во висина од 25 милиони денари. Од нив 16 милиони денари се обезбедени од Министерството за транспорт и врски во рамките на стратегијата за ромите и дополнителни 9 милиони денари од буџетот на општина Кочани. Живееме во време кога секој заслужува пристоен дом. И тоа е врвна обврска на владата и на локалната самоуправа во секоја општина во сите наши региони. Покрај реакциите на населението кој живее во тој дел од градот кој е против определената локација за изградба на типски куќи, реакција има и за тајмингот на реализација на овој проект, кој, иако е актуелен 2-3 години, дојде на ред во изборна година, што опозицијата го толкува како предизборна пропаганда. Покрај тоа, спорен е единствениот услов да се добие кров над глава, како подарок од општината, а тоа семејство да живее во старата касарна. Од друга страна, засега нема план или каква и да идеја што ќе се случува со овој објект во централното градско подрачје, што представува потенцијална можност во неја преку ноќ на диво да се населат нови жители, што ќе значи нов проблем за градот.